Охрид град на пензионери, поразителни на новите статистики на Државниот завод. Македонскиот бисер се уште останува на пиедесталот како град со најголема иселеност, но и по бројот на бракоразводни парници. Старењето на населението Охрид како негативен тренд го прати низ годините наназад, а евидентен е и во последниот квартал од 2016 година. Државниот завод констатира дека се родиле 130 бебиња, а починале 174 лица. Во истиот период биле склучени 70 бракови, а 11 биле разведени. Се поголемиот број на разводи и забрзаниот тек на белата чума го потврдуваат и социјалните служби. Во последно време се е поголем бројот на луѓе кои што ни заминуваат или веќе не се одјави на девиденција. За жал. Дефицитот на млад кадар е евидентен во повеќе сфери и професии во Охрид. Недостигаат доктори, угостители, инженери. Скудеваме со медицински лица, односно доктори, оскудеваме со заварувачи, како занимања кои што се барани на пазарот на трудот, а ги немаме. Докторите најверојатно не заминаа во странство, како што е тренд во моментов, а заварувачите може како некој потешко занимање го избегнуваат младите и не ги прифаќаат и работни задачи. Иселеноста на младите охригени според надлежните е поради невработеноста, но и платите кои во градот се релативно мали. Поголемиот дел се заминати таму, значи по потрага по работа. Исто така, поголемиот дел од тоа некој што ги исконтактиравме, кажува дека на тој начин со заминувањето таму, покрај работата можат многу лесно да го решат и стамбеното прашање. Дел од нив кои што се, значи како брачна заедница заминуваат како поддршка на партнерите, меѓутоа исто така наведуваат дека многу лесно дали со некоја дообука или пак воопшто без некој дополнително образование, наоѓаат работа по струка, а исто така можат со некои курсеви да се вработат на места кои што се бараат во тие држави. Иако досега многупати се говореше за некакви мерки кои би ни ги вратиле младите, чаршијата и во ова доба од годината е полупразна, а Охрид живнува и се полни само во празници.